Благодарам, председателке. Почитувам поранешен министар за здравство, почитувани колеги и колешки пратенички и пратеници, почитувани медиуми, почитувана македонска јавност. Јас со голема тежина ја прифатив улогата да бидам член на оваа анкетна комисија, бидејќи тежината на само еден болен од рак, а секој од нас имал таков роднина или пријател, е невидена и трагедијата која што одразува овој скандал на клиниката за радиологија и онкологија е навистина одраз на еден малиген систем кој веќе по 30 години доаѓа на својот крај, тоест до своето распаѓање и всушност како и се во животот, нели таа крајност ќе предизвика нов почеток и се надевам дека ветува јавното обвинителство со почеток на предистражната постапка од петокот на 6 октомври и се надевам дека нема да прерасне во лов на вештерки сето ова, нема да се руинира и здравствената улога на нашите здравствени работници, бидејќи имаме многу доблесни, многу професионални здравствени работници, но секако ќе ги издвоиме оние кои направиле ова да изгледа вака грдо и да се чувствуваме вака, да речам, неубаво сите. Намерно одбирам поблаги зборови, бидејќи верувам во презумпција на невиност, верувам во Уставот на Република Македонија и верувам дека оваа анкетна комисија дополнително ќе предизвика чувство на одговорност кај сите кои што ќе се нафатат да вршат државна јавна функција, бидејќи да се биде министер, да се биде директор не е само прилика за фалба или за покажување на мок, туку и огромна одговорност која е всушност многу поголема од она што го носи самата функција. Јас сум благодарна исто на тоа што прифативте да бидете дел од нашата анкетна комисија. До сега многу работи што ги кажавте се поклопуваат со се она што се случуваше во периодот кога вие го водевте Министерството за здравство, но во интерес на јавноста формулирав и едно прашање со уште едно подпрашање со кое што би сакала уште малце подробно да навлеземе во на суштинска проблематика од која што произлезе целиот овој проблем, а тоа е секако проблематизирањето на КАТО системот. Но, вака. Почитуван министре, извештајот констатира дека нова софистицирана опрема за третман на пациенти од малигни заболувања стои неупотребена во магазините. Така е извештајот. Сега, моето конкретно прашање до вас е што превземавте вие како министар во врска со тоа, дали бевте запознаен, бидејќи оваа опрема е набавена од Министерството за здравство. И дали воопшто знаевте, всушност, пак го парафразирам истото прашање, дека истата стои неупотребена? Тоа би ме интересирало.